pogled bezbroj sni, mojte želvi nema broj, što me pleni, ljubi me ti. Љубов голема колку Скопје е поводот и инспирацијата за работилницата која што ќе се одржи в петок на 21 јули во Бруталиск. Секако работилницата ќе ја води Александра Тодоровиќ, која што е и автор на оваа книга која што за вам веќе е позната. За тоа што се ќе сочинува оваа работилница за деца, кој се ќе има можност да присуствува и што се ќе можете да научите токму таму. Ова утро разговараме во прво лице со Александра Тодоровиќ. Ќе ви посакам добро и убаво утро, Александра. Добро утро исто и до вас и до гледачите на Алфа телевизија. Љубов голема колку Скопје, колку е голема љубовта за Скопје? Па сигурно е многу голема за да произлезе прво вакво дело, затоа што ова ми е втора книга за Скопје од серијалот Скопје од А до Ш. И треба навистина да имаш голема љубов за да можеш да ја преточиш во една ваква приказна. Приказната, иако е фиктивна и се случила за време на земјотресот, сепак таа е сигурно и во голем дел вистинска, затоа што верувам дека земјотресот разделил многу љубови, трагично за жал, и заради тоа мислам дека на еден навистина интересен начин децата може да го проживеат тоа време преку оваа приказна која што е главен, нели, која што е главна фабула во целата книга, односно сега да не откриваме многу, меѓутоа сепак сите деца кои што ќе присуствуваат на работилницата ќе можат преку практични и интересни начини да бидат дел од приказната, со тоа што тие активно ќе учествуваат во ископување на временски капсули, кутии кои што содржат некои спомени од некое минато време, да пишуваме писма, да си правиме свој собствени временски капсули и да речеме што би било тоа што е одраз на нивните соништа сега, емоции или доживувања на градот. Значи ќе разговараме за сето тоа, ќе имаме разгледби за Скопје и дискусии и се надевам дека ова работилница ќе помогне во осознавањето на градот, затоа што пред се, за да можеш да го засакаш градот во кој што живееш, треба да го знаеш. Треба да му ја знаеш историјата, културата, навиките на народот кој што е тука, на граѓаните, и сметам дека ова е навистина голема пред се придобивка за децата и за сите идни генерации. Да, инспирацијата, односно и темата, и насловот на оваа работилница која ќе се одржи в петок е името на книгата Љубов голема колку Скопје, но како ве дојдовте до идејата за да се направи работилница за деца од ваков тип? Па, идејата е воглавном инспирирана исто како и книгата, затоа што за Скопје нема многу книги, односно за деца. Книги за Скопје нема многу за деца, воопшто за историјата на градот, затоа што за нив, кога ќе се представи ваква содржина, треба да биде доста инвентивна, треба да биде многу креативна, за да може да им го задржи вниманието. Тукму и затоа книгите кои што ги пишувам не се стандардни книги. Тоа се всушност како игри, затоа што не се чита по редослед, туку со одговарање на прашања ги врти страниците, така што може од 5 да отиде на 17, во зависност од тоа кој одговор ќе го одбере. И токму тој принцип на читање е она што им е интересно на децата. И верувам дека и како и се, што се тече, како што се тече и се менува, така и пишувањето на книги, особено за деца, треба да има некои известни промени, затоа што сите нови генерации кои што доаѓаат бараат нешто ново и бараат нешто интересно. И заради тоа и работилницата со ваков активно учество на децата е она што мислам дека ќе биде интересно и верувам дека тој час и половина ќе се поминат убаво и ќе научат за градот Скопје. За која возраст е наменет, односно кои деца можат да се пријават, да дојдат и да учествуваат на оваа работилница наменета за градот Скопје?
Вака, пред се да кажам дека работилницата е бесплатна во организација на Бруталиск и е дел од онаа земјотресна недела која што културниот центар Бруталиск ја организира по повод 60 години од земјотресот. Се пријавуваат, значи има форма за пријавување која што е наведена во самиот пост на Бруталиск, каде што ќе можат и да видат како, бидејќи бројот на деца е ограничен, нели, со оглед на тоа што капацитетот на просторот, нели, дозволува ограничен број на учесници. Меѓутоа, тоа не значи дека ќе се задржиме само на една. Сега веќе е летен период, меѓутоа се надевам дека таму од септември активно ќе имам работилници и ќе можат, нели, што повеќе деца да се пријават, за кои што верувам дека ќе има интерес. И нели, секако ќе ги информираме гледачите до тогаш каде и како ќе се одржуваат. Меѓутоа за сега ете, добро е што работилницата е бесплатна и што може да се пријават, нели, сите оние дечиња кои што се заинтересирани. Александра, ви посакувам да имате една успешна работилница во петок и се надевам дека голем број на деца кои што ќе присуствуваат на работилницата ќе научат многу новитети и многу нешта кои што досега не ги знаеле за родениот град. Ви благодарам и вас на поддршката. Секогаш ми е навистина мило што медиумите отстапуваат простор за ваков тип на културни настани и се надевам дека и во иднина ќе бидете дел од се она што ќе го подготвувам и ќе го правам за децата на Скопје.